Денеска во Крушево гласаат 255 болни изнемоштени лица, или 37 повеќе од првиот круг на локалните избори. Инаку вкупниот број на избирачи во оваа општина е 7768, кои што гласаат на 23 избирачки места. Денешното гласање е во добар ред. Сега за сега немаме никакви пријави дека имало проблем на некое избирачко место. Избирачките одбори се спремни на терен да го извршат делот од изборниот процес. Избирачките одбори задолжени за болните и изнемоштените лица денеска ги посетуваа во домовите, каде под строг надзор и правила се извршуваше процедурата за гласање. Во нашето изборно место има запишано 34 болни. Изборниот процес е веќе во тек, за сега без неправилности. Оние болни кои што не можеа сами да гласаат, гласаа со помош на некој од семејството. Граѓаните очекуваат пред се подобрување на економијата во градот. Гласам и гласам за мојот сопруг, има 75 години, болен е, срцев болесник со деменција и со моја помош гласа. Очекуваме се најдобро, да биди градот во подобро економска ситуација, оти многу сме запоставени со се, нема работа, младите ни бегат, немаме и ние старите, му помагаме на младите, младите не се ситуирани, јас имам ќерка, тројца се без работа, сакам не сакам пензијата една му оди кај нив. Моментално јас бев како помош на моите свекор и свекрва, кои се болни и изнемоштени, го остварија своето право. Очекувам, значи, подобри проекти, вработувања, задржување на младите тука во Крушево, развој на туризмот и, значи, се најдобро. Инаку, Крушево во првиот круг од изборите беше една од општините со најголема излезност во Македонија со 65,6%. За Сител, Дарко Штарговски.